Минатата недела се занимававме со затворањето на А2, па немавме време да се позанимаваме со најголемата опозицијска партија СДСМ. А СДСМ продолжува со своето работно лето. Шетат бре луѓе во се, потат по горештиниве, јас не знам до кога вака. Ќе ги мавне негде сонцево, ќе припадна негде. И после, кој ќе им биде крив? Бранко? Тоест да, во тој случај навистина би им бил крив Бранко. Ама остај тоа туку, дајте бе луѓе, направете нешто, барем крем за сончање, нешто такво користете. Потребни сте и на Македонија. Да, почитувани гледачи, навистина не им е лесно на социјалдемократите ова лето, секој викенд се во различен град и не само што се таму за митингот во недела, туку таму одат уште од сабота, таму дури и спијат. И мислам дека имаме ексклузивни папарацо снимки од престојот на социјалдемократите во хотелот во Велес, каде што спија пред 2 викенда, да видиме како изгледаше тоа. Чашка раќе и традиционални велешки мезиња го пречека Андреј Петров на трпезата во домот на семејството Николови. Таму секретарот на СДСМ преноќе после целодневната обиколка на Велес и Велешко. За добар сон по жешкиот ден подготвена беше и постелата, но домаќинот не го остави да си легне жеден и со празен стомак. Домаќин, семејство, семејна трпеза. Што е бре ова? А хотелот? Кај е хотелот? Почитувани гледачи, од режија ми рекоа да не се занесувам многу и да не претерувам. СДСМ биле во опозиција и не можеле да си дозволат ноќевање по хотели, па затоа им опаѓале на луѓе по дома, им јаделе, им пиеле, им спиеле, им трошеле вода за туширање и се останато. Што значи, почитувани гледачи, бидете внимателни, бидете крајно предпазливи. Заклучете и не отварајте на насмејани лица кои ве ветуваат се и се што. Што? Сум задоснил со Апелов. Веќе било доста за уште едно семејство. За разлика од Петров, кој веднаш се прилагоди на домашната атмосфера кај Николови, неговиот сопартиец пратеникот Игор Ивановски беше позбунет, но посладкото и гостопримливоста на семејството Алексови се опушти. Збунет бил Ивановски, а? Тоа е. Реков јас хотелови, покој ќе ги пуштаат. И кај не ќе се збунети, бе. Кутри функционери, кој знае како се прилагодиле на семејната атмосфера. И кој знае што се им прават таму, како ли ги мачат. Не, мораме да ги спасиме. Сакаме да покажеме дека навистина има голема разлика меѓу овие функционери сега на ВМРО-ДПМН на власт, кои што после 6 години на власт и затемнетите мерцедеси и климатизираните простори заборавија на граѓаните. А ние што? Ни клима има овде, ни мерцедес. Само тој тракторот со кој што ме донесува овде. Цела среќа што не ми дадоа да им морам, да им копам. Сежам само од помислата. Дајте бе луѓе, бе, дајте изгласајте не, дајте да се вратиме на власт. Не можеме више вака. Едва и врзуваме крај со крај. Ние не сме такви, ниту сме биле, ниту сакаме да бидеме и нема никаква причина да не бидам гостин на секогаш добри домаќини. Без разлика дали се тие членови на ВМРО, НСДС или пак ничии. Да, мислам, шо е на вас, бе? Неаме гајле ние, бе. ВМРО, СДС, ДУИ, ЛДП, социјалистичка. Не бе, значи, воопшто и не размислуваме за тоа. Ние само одиме помеѓу народот и луѓево сами ни пристапуваат, не викаат, не тегнат за мајци, за кошули, не викаат, сакаат да појдеме кај нив да им спиеме по дома. Еве јас појма немам од која партија се овие сега што ме примија. Гаран се некои неопределени или можеби некои разочарани ВМРО-вци. Што? Од кај нас сте, од СДС? Океј, ама ве молам, ќутете, не кажувајте им на ова новинариве, нека мислат дека сте неопределени и дека сите не сакаат и сите сакаат да им шетаме по бањарки од небо.